Ова ми е последна релаксација пред да почнеме со снимање на еден неден, бидејќи на 12-ти, овој месец започнува првата епизода од новата сезона. И бидејќи ми е последно релаксирање, мислам дека и треба да се подсредам, бидејќи почнуваме со проби, а пробите се со камери, па нема смисла да одам ваков никаков. Тоа значи и дека е време да го доделиме и последниот од овој серијал, Филипс Бир Тримери. Да, последното вакво маче ќе оди кај некој од вас. Вие испраќавте до сега разни бради, но од овие во последното видео кој што ги имавте во коментар на еден на еден фейсбукот и Кајгана, од браниот човек кој што ќе има најубава брада во следниот период, е следниот што е на малите екрани. Да, да го гледаме таму. Значи, честити за тебе, пријателе. Ти си добиваш Филипс Бир Тример, а јас, мајстори, си добивам брада и пол, време е да се средам, бидејќи започнуваме со снимање, еден на еден, 12 ноември на Телма. Се гледаме! На здравје бричење, после пивото, убедливо најдобар изум за мажите.